Поздравам во името на отворените забавни фудбалски школи, да се забавувате, да другарувате, да стекнете овде нови другарчиња, тоа нас ни е целца, да има многу насмевки. Струмица е домакин на отворените забавни фудбалски школи, на кои овој пат ќе земат учество 80 момчиња и девојчиња, ученици од 2 до 6 одделение од Обштинските основни училишта Даме Груев од Куклиш, Маршал Тито од Муртино, Сандо Масев од Струмица и Никола Вапцаров од Струмица. Со задоволство сакам да го поздравам одржувањето на овие школи кои го афермираат и популаризираат и онака популарниот фудбалски спорт, но и ги истакнуваат сите позитивни нешта кои произлегуваат од нив, особено за најмладите генерации и нивниот развој. Тоа го велам затоа што без разлика на полот, возраста и фудбалското знаење, целта на овие игри е меѓусебно дружење на децата, стекнување нови пријателства и јакнење на здравиот дух. Овие бенефити се од непроценливо значење за сите кои ќе бидат дел од овие школи и игри поврзани со фудбалот. Токму поради тоа и поради тие корисни работи за нашите сограѓани од најмладата популација, Општина Струмица секоја година го поддржува овој проект, а ќе го поддржува и во иднина.